Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Еве ги темите за вечерва. Темелно анализиравме по три говори на тројцата кандидати за претседател. Република Македонија. Држава. Што открива 10 најупотребувани зборови во говорите на кандидатите за прв човек на државава. Ќе дадеме ветер во грб. Некој да тие приоритетите уфечи. Тоа ние ќе го смениме. Да не влезат во замката на генерирање преголеми очекувања. Анкетите го најавуваат исходот од гласањето в недела. Победа во првиот круг е недостижна цел поради високиот прак. Главна дилема останува дали во вториот круг има излезност од најмалку 40% за изборите да успеат. И кога ќе порасам, сакам да видам ученик. Ама бројки и ногу сакам да пишам. Во моментов 9400 роми се запишани во основно, а 1800 во средно училиште. Колку се надвор од образовниот процес, практично и не се знае. Нас не ни треба одбележување на денови. Ние сме граѓани на оваа држава. Ние немаме друга држава. Нас ни треба вистински и реални потези од страна на власта. Врло неугодна ситуација, поратна лопта у 16 метра, прилика за Македонија. 1-1. Зошто надпреварите на фудбалската репрезентација ги следиме со коментар на странски јазик. Македонија е единствената земја која се само цензурира. Сигналот од изворот не смеја се менува до крајот. И операторот мора го пренесува во изворната форма. Се обидуваме да најдеме решение да не се прекрши тоа генерално правило. Важи секаде во светот. Ке ни се исилат, ке нема кој да умира. Саботажа. Останете на Алсат со сториите, ќе се вратиме за кратко. Гледате 360 степени. Анкетите го скицираат исходот од првиот круг на председателските избори што ќе се одржат в недела. Известно е дека ниеден кандидат не може да стане председател на државата уште на 21 април поради високо поставениот уставен прак. За победа во првиот круг потребни се мнозинство од вкупниот број запишани избирачи или над 904.000 гласа, што во овие околности е невозможно да ги освои кој било од тројцата кандидати. Значи, на 5. мај ќе има втор круг во кој според анкетите ќе влезат Стево Пендаровски и Гордана Силјановска-Давкова. Истражувањата на јавното мислење навестуваат добар резултат на Блерим Река, но тоа нема да биде доволно за пласман во вториот круг. Од релевантните агенции што мерат политички рейтинг, денеска, последниот ден кога законски е дозволено објавување анкети, своје истражување објави агенцијата Рейтинг, спроведено од 8 до 14 април, например, од 1112 испитаници, според методот лице в лице. На прашањето, ако утре се одржат председателски избори, за кого би гласале, од оние што рекле дека со сигурност ќе излезат на гласање, 38,3% се изјасниле за Стево Пендаровски, 33,2% за Гордана Силјановска-Давкова, а 12,6% ќе го поддржат Блерим Река. За споредба, анкетата спроведена од МЦМС и Институтот за демократија за потребите на телевизија Телма, која беше објавена во петокот, покажа поддршка од 27,2% за Пендаровски наспроти 23,5% за Силјановска. Река на ова истражување има поддршка од 11%. Разликата на оваа анкета со оваа на Рейтинг е во методот. Ова истражување е спроведено телефонски, а на Рейтинг е теренско. Разлики има и во приказот на резултатите. Во анкетата на Рейтинг процентите се извлечени само од оние што со сигурност рекле дека ќе гласаат, а кај МЦМС Институтот за демократија процентите се извлечени од се вкупниот примерок анкетирани. Вториот пристап е применет и во анкетата на Институтот за политички истражувања, направена за потребите на телевизија Сител, која беше објавена минатата недела. Во неа Пендаровски има поддршка од 28,8% од испитаниците, за Силјановска рекле дека ќе гласаат 26,8%, а за Блерим Река 7,1%. Значи, со помали или поголеми разлики, истиот тренд е регистриран во сите три анкети објавени пред гласањето в недела. Веќе в понеделник ќе можеме да анализираме дали и колку биле во право.
Пристапот во кампањата на тројцата кандидати за председател на државата го анализиравме преку зборовите што најчесто ги користат во обраќањата на митинзите. За секого направивме топ листа од најупотребувани зборови и побаравме од експерти за односи со јавноста да кажат што може да се препозне од тој список и колку е тој конзистентен со мотото на секој од кандидатите. За интересните заклучоци до кои дојдовме, Зоран Јовановски. Заедно за правдата на Република Македонија, Европската унија и на НАТО. Што открива 10 најупотребувани зборови во говорите на кандидатите за прв човек на државава? Со употребување, истакнување на овие зборови како дел од вкупната порака, со тоа се обидува кандидатот да ги приоритизира темите во главите на оние што го слушаат. Иако кандидатката Гордана Силјановска-Давкова ја поддржува конзервативна партија. А во низината реторика, например, отсутствуваат такви зборови како што се, нели, семејство, традиционални вредности. Стево Пендаровски дисциплинирано се држи до PR стратегијата и политичката агенда. Европа е нагласена, се разбира НАТО, како некое клучно остварување. Блерим Река се обидува да наметне граѓански концепт. Тука сепак се работи за една реафирмација повторно на етничките прашања во Македонија. Колку најчесто користениот наратив открива за личниот, а колку за политичкиот профил на идниот председател на земјава. Темелно анализиравме по три говори на тројцата кандидати за председател, одржани во различни средини. Потоа ги пребројавме зборовите за кои е воочливо дека Силјановска Давкова, Пендаровски и Река често ги користат. Така составивме листи од топ 10 најкористени зборови за секој кандидат одделно, кои потоа ги анализиравме со универзитетската професорка Јасна Бачовска-Недич и PR експертот Гоце Пачемски. Кандидатот на владеачката СДСМ Стево Пендаровски најчесто ги користи следните 10 збора: Држава, Европа, Македонија, Народ, Проблеми, НАТО, Заедно, Етничка, Напред и Политичари. Европа е нагласена, значи, патот кон Европската унија како приоритет. Македонија не е запоставена, што е исто многу значајно, особено што зборот Македонија е изоставен во слоганот. Употребувањето на нагласувањето на зборот Македонија и контекстот во кој е секако употребен, исто има значење, дека е на висок приоритет ставен на тоа. Народ, проблеми, значи не се бега од проблемите. Се разбира НАТО како некое клучно остварување. Гледаме една социјал-демократска, нели, реторика. Ги потенцира проблемите заедно, значи не прави некоја сегрегација, премногу не артикулира со зборот етнички различности. Со тоа сака да каже дека сме ги надминале веќе тие проблеми и сега имаме некои други стратегии. Блерим Река, кој е поддржан од опозицијските БЕСА и Алијанса за албанците, е со оваа топ 10 листа. Република, Македонија, Држава, Европска унија, Албанско, Процент, НАТО, 21 април, Проблем и Балкан. Република звучи државнички, звучи прифатливо за сите граѓани, како концепт е прифатлив. Државата како сервис, да. Државата затоа што и републиката како граѓански, како граѓански концепт, република. Да. Значи, власта кај граѓаните, така и го објаснува. Јавното меѓутоа, добро. Зборот граѓанин, па не меѓу сите, туку меѓу најупотребуваните. Туку се нагласува албанското, па се врзува со зборот процент. Мислам дека тука треба да се направи малку по-квалитативна анализа во кој контекст е употребен зборот процент. Некојаш вели не треба да бидеме процент. Така е, така е. Затоа е меѓутоа, сепак, голема енергија и големо високо на приоритетот, значи, е објаснувањето што значи албанство, албанско, процент и република концептот. Тие се врзани. Тука сепак се работи за една реафирмација повторно на етничките прашања во Македонија. И сега тоа на некој начин многу луѓе го гледаат различно. Но може да се гледа и од друг аспект. Албанците да почнат оваа држава да ја чувствуваат како своја.
За кандидатот на опозицијската ВМРО ДПМН, Силјановска Давкова, пребројивме дека најчесто ги користи Македонија, председател, проблем, власт, право, избори, граѓани, устав, Европска унија и реформи. Тие јасно кажуваат дека кандидатката својата сила, својата аргументација ја темели врз својата знаење и експертиза. Се разбира, тоа е клучот на незиното политичко дејствување, ќе биде клучот на незиното политичко дејствување доколку биде избрана за преседател. Меѓутоа, еден од најредко употребуваните зборови е НАТО. Да. Например, Европска унија е погоре, а НАТО е, што јасно укажува на влијанието на политичкиот дел, политичката стратегија, да не се даде признание случајно на достигнувањата на сегашната владеачка гарнитура. Морам да кажам дека оваа политичка реторика на професорката ја доведе до кандидат на председател. Таа беше мощно активна во целиот процес на преговорите на помеѓу Македонија и Грција во однос и предходно кога се кроеа мнозинствата во однос на амандманите. Професорката беше една од најактивните интелектуалци кој што беше противник на тоа како тече процесот пред се од правен аспект. Да, тука професионалниот ангажман има, нели, таа е професор по уставно право, затоа и од таму го имаме многу артикулирање зборот закон, устав, држава, што мене лично ми смета, така што и јас се согласувам дека треба малку поинаква реторика, малку поголем аспект можеби на граѓаните, на човековите права, на едно ново димензионирање на националниот идентитет во 21-виот век. Но има еден краток збор кој според искуството од досегашните изборни кампањи, политичарите често сакаат да го потребуваат. Ќе имаме раст од 6-7%. Ќе се окружам со тачој Македонин и башкин европјан. Бенефити кои ќе ги имаме, тоа ние ќе го смениме. Дотмундон ќе таа дет приватизој штети. И ќе има, и ќе има. Оваа честичка е на врвот според употребата и кај тројцата кандидати. Предпосочените 10 најкористени збора. Кај Силјановска Давкова, убедливо најчесто, со оглед на тоа што држи и најдолги говори кои траат и над половина час. Впечатокот што го добиваат од пре нагласувањето на честичката ке во говорот е дека, аха, овој човек премногу лесно ветува. Тоа е она, како да кажам, по моје мислење, рамнотежа на која треба да внимаваат говорниците, во овој случај кандидатите, да не влезат во замката на генерирање преголеми очекувања. Македонија. Не Македонија. Малата Македонија. Македонија. Република Македонија. Македонија. Председателските кандидати речи си и да не го користат новото уставно име на земјава, Република Северна Македонија. Затоа пак користат скратено Македонија. Збор кој на Силјановска Давкова и е и најчесто употребуван. Таа го користи и старото уставно име, Република Македонија. Што се однесува до употребата ке сте во Пендарски, мислам дека таа не употреба од кампањски потреби, бидејќи станува збор за нели нешто што може да предизвика нели револт кај населението. Неупотребата на уставното име од страна на кандидатката на опозицијата е политички пресметано. Како да кажам, тоа е дел од нивната политичка стратегија и оттаму кај не за тоа е намера. Значи намера да не се да се испрати друга порака. А тоа јасно после и образложена дека ние всушност јас лично не го признаваме. Според нашите соговорници, дел од стандардната PR стратегија е во говорите често да се користат зборовите од слоганот на кандидатите. Но тоа го прават само Река и Пендаровски. Зборовите Република кај Река и заедно и напред кај Пендаровски се меѓу 10-те најупотребувани. На Река ова му е втор збор на листата. Кандидатката Силјановска Давкова, зборот Правда, иако ево незиниот слоган, ретко го изговара. Не е ниту во првите 10, туку на 18-тото место според фреквентноста на употреба. Неупотребата на зборот Правда асоцира, наговестува дека таа порака
има потреба да се модифицира. Значи, кандидатката сакала или, тоа е еден аспект, или може би нагласувањето на право, зборовите право, устав, закон, кои комбинирани заедно ќе излезат 72, ќе излезат на второ место, веднаш после ке, упатува на тоа, на стручноста на која инсистира кандидатката. Значи, јас сум експерт по право, јас знам како ќе донесам правда за Македонија. Значи, тука имаме затајување најверојатно на PR тимот кај професорката или професорката има голем личен интегритет и го запоставува слоганот, меѓутоа јас мислам дека ова е еден недобро искомпониран слоган. Зборот правда беше многу употребен и социјално потрошен во самите протести «Нема правда, нема мир» и татковината повикува што е еден старомоден, конзервативен, нели? Тоа е од моја, тоа е мој став и моје лично мислење. Сведочиме на мирна кампања без многу возбудувања, се согласуваат нашите соговорници. Реториката е со висок степен на меѓусебна почит и толеранција, што е ново за земјава. Сепак, можно е заострување, особено пред решавачкиот втор круг. Помина уште еден 8 април, кога се одбележува Меѓународниот ден на ромите, за уште еднаш да ги слушнеме реторичките заложби за целосна интеграција и обезбедување подобри услови за живот за припадниците на оваа заедница. Но наспроти ветувањата, факт е дека напредокот оди бавно. Например, една од областите од кои треба да тргне подобрувањето на состојбата е образованието. Но државата нема податок колку деца роми се надвор од образовниот систем, што потоа се одразува на севкупниот нивен живот. Никола Здравковиќ за напорите на активистите кои се обидуваат да ја пополнат дупката што ја остава државата. Шуто Ризари е единствената ромска општина во светот. Таквиот статус не е никаква помош за нејзините екстремно сиромашни жители, кои се во постојана трка за секој денар. Во Шуто Ризари се наоѓа и една куќарка, каде одбиваат да ги прифатат овие синоними, а особено стереотипите. Нивната трка е трка за подобро образование, затоа што, како што самите велат, оттаму почнува подоброто утре. Во оваа куќарка се наоѓаат просторите на Ромскиот едукативен центар Амбрела. Организацијата веќе 12 години им помага на малите и младите роми да влезат што пообразовани во обштествениот надпревар, што ги очекува во полнолетството. Зошто сакаш да доаѓаш тука? Нур се на се викам, имам 11 години. И кога ќе порасам, сакам да бидам ученика. Што најмногу сакаш да правиш тука? Математика. Друго? Букви. Ама бројки и ногу сакам да пишам. Ај напиши некоја бројка. Сакаш целата тетрадка? До пола. Зад проектот стојат Лјатифа Шиковска и уште 14 активисти. Ромската заедница, колку и да е тешко, само преку образование и подршка на нивните деца, може да ја надмине сиромаштијата во која се наоѓаат. И од таа мисија, од тоа, Амбрела никогаш нема да отстапи. Статистиката на Управата за развој и унапредување на образованието на заедниците вели дека во моментов 9400 роми се запишани во основно, а 1800 во средно училиште. Колку се надвор од образовниот процес, практично и не се знае, освен податокот дека во земјава се регистриран 1600 такви деца, од кои поголемиот дел се роми. Но во овие бројки не влегуваат децата кои воопшто немаат документи, што дополнително го отежнува проблемот. Шиковска вели, институциите прават напредок, но не доволно брзо. Не велам дека има мал напредок во делот на образование, меѓутоа, нас уште многу-многу деца ни се надвор од образовниот систем, а тоа го гледаме на терен, преди се, нели, бездомништвото, децата од бездомните семејства, децата на улица, децата кои немаат лична документација, изводи на родени, иако имаат право да бидат вклучени, но сепак во одредени региони тие не се вклучени.
Позитивен пример за државен ангажман е привременото вдомување во прифатниот центар во Визбегово на 88 роми кои доскоро живееа под скопското кале. На сите лица им се обезбедени лични документи, имаат аплицирано, некој од нив имаат остварено или се во постапка за остварување на социјална парична помош, имаат здравствено осигурување, децата се редовно вакцинирани, 22 деца редовно одат во училиште, 8 од возрастните посетуваат вечерно училиште и да кажам дека 11 лица се временно вработени. Услугите на центарот, сепак, не може трајно да се користат. Со новиот закон за социјална заштита, корисниците ќе треба полека да се осамостојуваат. Дека образованието е вистинскиот пат и покрај тешкотиите во животот, специфични за ромите, е став кој го брани новинарот Дехран Муратов. Но и дипломата, вели, не ги отстранува сите предрасуди. Најголемиот дел, може би да речам и 90%, од тие кои што завршија високо образование, се или во некоја невладина организација, кои што работат, дури не ја работат својата струка за која што завршиле факултет, или па се во некоја институција каде што се безгласни. Тоа е она, може би, државата се уште нема доверба во ромите интелектуалци. Најдобро би било, дајте им позиција на ромите да работат за ромите. Но вистински позиции, не оние камуфлажи за да бидат супер представени пред Европа и светот. Клучот според Муратов е во образованието на ромите на мајчин јазик, но додава, такво нешто во моментов ниту се нуди, ниту пак може да се бара. Она што би требало ние да го бараме како политичари, тоест да го бараат како политичари, е да има и катедра на ромски јазик на филолошкиот факултет, каде што ќе има студенти роми кои што ќе завршат факултет на и ќе може во иднина, во некоја, не знам, 5-10 години, да речеме утре да ние бараме, но кога бараме и имаме капацитет за тоа што го бараме. Таков обид е направен во 2010-та, со акредитација на предметот ромски јазик во 4 семестри. Во академската 2011-2012 започнало изучувањето како изборен предмет на филолошкиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Уште при првите предизвици идејата пропаднала, вели тогашниот предметен професор Лјатив Демир. Мојот статус не се реши, но не се реши и статусот на предметот на универзитетско ниво. Студентите од другите факултети наидуваа на проблем кога ќе сакаа да го изберат предметот. Нивните факултети не им дозволуваа да го запишат ромскиот јазик како изборен предмет. Демотивирачки за студентите беше и тоа што е само изборен предмет, а тоа значи дека при вработување не би добиле статус на наставници по ромски јазик. Демир заминал за Загреб, каде предава ромистика на филолошкиот факултет при Загребскиот универзитет, први такви студии во Европа. Замина и декадата на ромите, која помогна, но не ги реши најкрупните предизвици, меѓу кои образованието. Активистите повикуваат државата да не го заборави започнатото. Ние сме граѓани на оваа држава. Ние немаме друга држава. Ние сме лојални на нашата држава. И ние придонесуваме кон просперитет и прогрес на нашата држава. Нас не ни требаат одбележување на денови. Нас ни требаат вистински и реални потези од страна на власта. Од минатиот 8 април, кога ромите го одбележуваа својот ден, помина една седмица. До наредниот, институциите имаат полни раце работа, за наместо со заложби, пред ромите да се појават со решенија. Телевизиските преноси од меѓународните настапи на фудбалската репрезентација, но и на клубовите од земјава во други спортови, можат да се следат само со коментар на хрватски или на српски јазик. Петар Клинчарски во својата сторија прашува зошто и дали може поинаку. Меѓународниот успех на репрезентацијата или домашните клубови вообичаено е причина за радост, но во земјава е причина и за гнев, бидејќи настапите на националниот и другите тимови може да се следат на телевизија само на странски јазик.
Čupić danas 8 od 9. Evo ga i deveti pogodak Ivana Čupića. Dosta ofenzivnu Makedoniju, koja se nije došla samo braniti ovdje u Ljubljanu. Kako se sluči nastapite na reprezentaciji te i klubovite vo međunarodnite ligi, da ostanat bez komentar na makedonski jazik. Каналите кои што се реемитуваат во Македонија мора да бидат реемитувани на оној јазик на кој што оригинално се емитуваат во таа држава во која што имаат добиено дозвола. Спортските новинари бараат законска интервенција од државата. Македонија е единствената земја на Балканот, па и во Европа, која се само цензурира кога е во прашање овој сегмент од спортското новинарство. Владата најавува решение за проблемот, но по изборите. Европскиот ракуметен шампионот пред две години, Скопски Вардар, и годинава е во игра за најважниот трофеј. Двете победи против Загреб минатиот месец значеа пласман меѓу осумте најдобри во Лигата на шампионите. Но дури и при домашниот триумф во Јане Сандански, македонскиот јазик можеше да се слушне само во салата, а не и на малите екрани. 32-30 е за Вардар, кој ќе победити на крају и у овом реванш мечу. Не великом разликом, али ќе тоа ипак бити победа. Оно што су на крају и желели у дворани Јане Сандански, Мраковчић, Бичанић, на крају зауставен Валентино Равнић. Остае 32-30 за Вардар. Меѓународните настапи на Вардар за жал не се единствени што на телевизија можат да се следат само на странски јазици. Така е дури и со националната фудбалска репрезентација. Стојановиќ е пропусил лопту, долази Алиовски, Алиовски краде лопту, врло неугодна ситуација, повратна лопта у 16 метра, прилика за Македонија, ова 1-1, погрешка е била и ево нам изедначење у одмах по практички до на минути. Абсурдно или не, се е законски. Во конкретниот случај, имателот на правата, спорт клуб, има дозвола од државата Војводството Луксембург да емитува програма на хрватски, српски и словенечки јазик. Во Македонија се реемитува верзијата која што оди на хрватски јазик, а во конкретниот случај спорт клуб нема дозвола од државата Луксембург да емитува програма на македонски јазик и затоа бидејќи тие ги имаат и откупено правата за квалификациите за европското првенство, коментарот на надпреварите е на хрватски јазик. Со други зборови, Спорт клуб, Арена спорт, Евроспорт и не можат да реемитуваат програма во Северна Македонија на македонски јазик, бидејќи немаат регистрирано своји ТВ станици во Македонија, а за такво нешто немаат економски ЕСАП. Организиран притисок за промена прават спортските новинари. Представува веќе проблем за македонските телевизии тоа што не може да се борат повеќе ниту за авторските права како што се оние во ракометот, во машкиот дел од Лигата на шампионите на ЕХФ, повеќе и тоа не е дел од тоа што предходно се емитуваше на нашата национална телевизија. И тука се гледа дека ние не можеме да се бориме, но доколку се донесе законско решение, доколку се обврзат сите странски телевизии, доколку сакаат да се емитуваат на овие простори, да го направат тоа на локалниот јазик. За такво решение стои коментаторот Бранко Илиевски. Тој е единствениот коментатор на македонски јазик, чиј глас се слуша на спорт клуб, само кога фудбалската репрезентација игра на домашен терен во Лигата на нации. Сигналот кој се реемитува од стадионот каде што сме во моментов, оди директно во Хрватско, од Хрватско оди директно кај нашите гледачи и тоа е единствениот пат, значи мора изворниот сигнал да се пренесе. Ако ние сакаме да коментираме на спорт клуб или на арена спорт, тоа можеме го направиме, но мора да одиме или во Загреб или во Белград со студио таму, законски во моментов не можеме. А големите спортски канали, верувате, никогаш нема да се решат сами да тргнат и да речат добар ден, сакаме да работиме со македонски редакции, затоа што никој ниту ги принудува, ниту им создава обврска и тие тоа нема да го направат. Илиевски и Николовски се дел од група на спортски новинари кои велат дека уште пред една година понудиле решенија до владата и Министерството за информатичко општество.
Значи, ние како спортски новинари дадовме можност од 2 месеца адаптација техничка, од 3 месеца да се обработува 30% на македонски, па нови 3 месеца со нови 30% внесување на коментар на програмата вкупна на каналите и потоа во нови 6 месеци да се обработува после тие 12 вкупно 100% на македонски. Значи, дадовме многу предлози, дадовме многу сугестии. Државата за сега едноставно не превзема ништо или ние не чувствуваме дека превзема ништо или може би до нас не се доедени такви информации. За АВМУ, решението е кај владата, а своји предлози имаат и тие. Постојат две решение. Едно е законска измена и да се овозможи на телеком операторите да добијат дозволи за телевизиско емитување. Веќе дел од телеком операторите во Македонија веќе имаат изразено желба за отворање на телевизии со спортски формат. Или втората опција, владата да вложи напори во разговори со странските канали кои што веќе ги имаат откупено правата и за територијата на Република Македонија, да им се понудат услови за да и да има кајнив интерес да отворат нови телевизии во тие земји каде што емитуваат и на македонски јазик. Значи, тоа се двете опции. Постои трета опција, доколку владата има финансиски средства, тие финансиски средства да ги насочи и кон јавниот сервис, па јавниот сервис во иднина да ги откупува правата за значење, за оние спортски настани кои што, за кои што во Република Македонија постои интерес. Идеите на спортските новинари на агенцијата му се добро познати и на надлежниот министер Дамјан Манчевски, но вели дека за прашањето што току почнале да разговараат. Ние средбата со нив имавме само пред неколку месеци, еден или два, не знам зошто една година се зборува. И во основа, да, имаат предлог, меѓутоа тој предлог треба се преточи во законски одредби, кои што нема се во колизија со други закони. Повеќе буџетски пари за МТВ да ги купува правата, според Манчевски, би било нарушување на пазарот. Слично е толкувањето и за законски измени, со кои телеком операторите би можеле да отвораат телевизии. А тука се и меѓународните правила на игра. Како што и предходно спомнав, значи, ако го гледаме само од овој аспект прашањето, не е лесно решливо, ама факт е дека сигналот од изворот не смеја се менува до крајот и операторот мора да го пренесува во изборната форма. Се обидуваме да најдеме решение да не се прекрши тоа генерално правило, важи секаде во светот. И тоа не можеме да одиме против тоа. А при тоа да го адресираме овој специфичен проблем, затоа што се работи за навистина сме мало говорно подрачје на македонски јазик, авторските права се почесто ги купуваат компании кои што се однесуваат на цели говорни подрачја. И сега од не знам кои причини навистина нашата земја е ставена во делот на ова говорно подрачје од поранашна Југославија, значи тој српски и хрватски јазик и така натака, што очигледно нека не е така. И треба да затоа најдеме начин како ќе успееме ова да го регулираме. Дека владата не знае кој модел ќе го следи, покажува фактот што на Илинденска 2 се зборува и за уште еден предлог. Советникот за спорт на премиерот, Данијел Димевски, промовира независен спортски канал, поддржан од државата. Темата спорт на македонски не е само прашање македонскиот јазик. Темата е каде му е местото на македонскиот спорт. Ние сме сведоци дека скоро на сите телевизии комерцијални спортските редакции исчезнаа. Значи, вие веќе и да ги немате. Значи, почнувајќи од Канал 5, Телма, Сител. Значи, сите ако видите дека како порано имаа сериозни продукции на спортски настани, веќе ги нема. Остана само националниот канал, а тоа е премалку, бидејќи истиот оди најчесто спортските и на собраницкиот канал, кој што има друга намена, и вие практички нема простор за национален македонски спорт. Ако вие немате спорт домашен на телевизија, како ќе вршите промоција на спортот, како ќе им дадете начин на тие спортски федерации некаде да ги промовираат своите спонзори и практички со исчезнување на овој простор вие сте ги осудиле сите тие спортски организации, генерално спортот во Македонија, на пропаст. Мноштвото идеи што се на маса значи дека во следните неколку месеци ќе остане праксата македонската репрезентација или меѓународните настапи на клубовите да се следат на странски јазик. Решение, велат од владата, ќе се бара по избори. Не одете никаде, зашто по паузата е саботажата.
Доаѓањето на животот е факт кој никој не може да го негира. Многубрани и документирани се податоците со кои тоа се потврдува. И не само обични, туку и цврсти се и непобитни доказите дека нивото на квалитетот на животот е толку кренато, што тој на граѓаните дури им станува и сладок. Овие две години рапидно се зголемува бројот на заболени со диабет. Шекерните приказни не служат само за заблажување на реалноста, оти таа јасно и недвосмислено покажува дека во земјата на животот се стасало до тоа ниво на развој во кое е уште само малку, па ќе биде целосно остварена мисијата и навистина ќе нема кој да се збогува со него. За жал, ние ќе бараме луѓе да го задржиме овде ка бројот на население во општина Росома. Ќе ни се иселат и ќе нема кој да умира. Покрај животот се гради и соживот. Оние кои на општество за сите суфлираа радикално спротиставени тези и убедувања. Сега, во обид да го подзачистат политичкиот анахронизам кој го застапувале и тие и нивните ментори, не баре агенти, вложувајќи се на пакет аранжман за водно, патем презентираат брошури за верски туризам. Ја по некоја случајност, човекот што ме животен сопатник, да ја знам бројката, колку во колку џами, значи, порон, за мојата сопруга и што беше протокол на двојца премиери, во колку джами премиерите во ВМРО-ДПМНЕ во својата политичка агенда имат влезено. Расте и писменоста, се поголем број македонски граѓани се желни за наука и образование, па дојдено е дури дотаму што потребата да се збогатат со знаење, да се едуцираат со основите на кирилската азбука, ја задоволуваат со скрнавење и на најсветите места. Кога дојдов, има што да видам. Буквите, ето, тоа са тие букви, украдени. Животот ги покажува сите добри страни, па дури и за тоа, за кое постои сомнеж дека е стекнато на сомнителен начин, им се враќа на граѓаните. И тоа се прави толку тивко и ненаметливо, што се добива впечаток дека земјата конечно станала хумана, а оние кои што упорно тврдат дека се живее во мрак, самите придонесуваат да свети. Постојат примери во Република Македонија каде што нешто кога се донира и кога се дава, кога се помага, се сака да се истакне колку е некој голем и добар, меѓутоа се пофалил Јохан Трчуловски на Facebook дека се донирани два лустери во манастир и тоа е тоа. И на крај, за тоа дека реликтите од времето кога животот не беше стасан, се уште живи, па од раковот секогаш може да се извади карта со понуда за работен ангажман во некоја од неговите стари инки. Добро, ама спот против мене, ама немојте да зборувате за некој на социјал... Работете го на сител, бидејќи уште таа функција му недостига во биографијата. За жал, никому во резимето нема да му недостига таа референца од цели 11 години. Баш таму беше едно од средиштата, од каде се пишуваа биографии за сите. За среќа и за неа дојде живот. Платената политичка програма налага пократок термин, затоа брзаме да се одјавиме. Пријатно до петок во 22.